Затоа што овде, во најтешките времења, луѓето знаеле да се почитуваат Бог. И во кризни времења, и во војни времења, и во претходни векови, овде бил стварно пример за соживот. Да се декларира како сака, како што чувствува, како што му е традиција и верување, и во етничка, и во религиозна смисла, има право да гласа за која сака политичка партија. Чи заедно значи дека во ова заедничка куќа, наречена Република Северна Македонија, не смее да има разлика меѓу правата